Jakov, Ангеловски, и на тој начин ја спаси Република Македонија. И сите тие дојца се позиции. Едниот е началник на обезбедувањето на премиерот, вториот е началник на шестата управа и Сашо Тазиски е директор. Само ми ја подсетам, колку за дигресија. Имавте ситуација во кои што имавте давање на затвореници во кофар. Имате починати 8 полицајци ги носите на врат. Имате неколку пилоти починати од Нора, кои што исто така